Мал број израелски семејства во населбата Евјатар на северот на Западен брег живеат во мобилни домови и тешки услови, но тие веруваат дека придонесуваат за безбедноста на државата Израел. It's important not just for me. Важно е не само за мене да бидам овде, туку и за сите евреи во целата држава Израел. Еврејскиот народ 2000 години живее во сите земји во светот и секој пат нациите во светот се обидуваат да не убијат. Евјатар е едно од петте населби што израелската влада неодамна ги легализираше, што значи дека тие ќе може да се прошират, да градат постојани домови и да имаат корист од развојот на инфраструктурата. Кампот Хават Гилат во областа Шомрон, на северниот дел на Западниот брег, се уште не е легализиран. Но доселеникот Јехуда Шимон вели дека тој и неговите 10 деца имаат право, дадено од Бога, да живеат тука. I don't want that someone from outside Israel. Не сакам некој надвор од Израел да дојде кај мене и да ми каже кои се моите права, затоа што ова е моја земја. Јас живеам овде. Многу од овие населби се сметаат за нелегални, дури и според израелскиот закон, а неколку насилно беа демонтирани. Но сегашната тврдокорна израелска влада одвои милиони долари за да дозволи овие населби да се прошират и е во процес на легализирање на десетици од нив. Меѓународниот суд на правдата на Обединетите нации неодамна пресуди дека израелската окупација и населување на Западен брег се нелегални, во исто време кога израелскиот парламент гласаше против формирањето на палестинска држава на оваа територија. Израелските противници на проширувањето на населбите велат дека постоењето на 500.000 еврејски доселеници на Западниот брег, како и 200.000 во Источен Ерусалим, има долгорочни импликации. This Israeli government or these governments of Israel. Оваа израелска влада воопшто нема намера да има палестинска држава. Тие сакаат да ги анектираат овие територии и според владата, палестинците ќе продолжат да бидат под окупација, а израелците ќе продолжат да бидат окупатори. Неколку тврдокорни членови на владата на премиерот Бенјамин Нетањаху повикаа на анексија на 60% од Западен брег, што е под единствената израелска контрола. Тие вела дека сака да осигураат дека Израел никогаш нема да биде принуден да се повлече од Западен брег во иднина.